Општина Ѓорче Петров распиша јавен повик за субвенционирање и поддршка на стамбени згради за колективното домување со проектот Енергетски ефикасни домови во општина Ѓорче Петров. Субвенционирањето и поддршката ќе се врши со средства од буџетот на општината за 2018 година. Предмет на јавниот повик е субвенционирање и поддршка на заедници на сопственици или овластени управители на стамбени згради за колективно домување во општина Ѓорче Петров, за инвестиции со мерки за енергетска ефикасност во заедничките делови на зградите за колективно домување, во делот на енергетски ефикасна фасада и енергетски ефикасен кров. Субвенционирањето ќе биде поддржано со финансиски средства од буџетот на општина Ѓорче Петров во висина од 30%, но не повеќе од 1 милион денари од вкупниот износ на вредноста на инвестицијата за секоја одобрена апликација. Право на учество на јавниот повик имаат сите заедници на сопственици или управители на стамбени згради за колективно домување во општина Ѓорче Петров, кои се евидентирани во регистарот на стамбени згради во општината и немаат долгови. Услови и критериуми за учество на јавниот повик кои треба да бидат целосно исполнети од страна на потенцијалните корисници за субвенционирање се стамбените згради за колективно домување да бидат постари од 25 години, да имаат минимум 51% од сопствениците на стамбените единици потпишана изјава за учество во проектот Енергетски ефикасни домови со мерки за енергетска ефикасност, за делови со заедничка сопственост на фасада и кров од стамбените згради. Да имаат минимум 70% од сопствениците на стамбените единици потпишано за сопствено учество во проектот, одлука за реновирање на зграда и имотен лист. Апликацијата за проектот Енергетски ефикасни домови во општина Ѓорче Петров може да се подигне во архивата на општината или на официјалната веб страна opštinagpetrov.gov.mk. Јавниот повик трае до 30 септември оваа година. Пријавите треба да се достават до општина Ѓорче Петров најдоцна до 30 септември до 15 часот на последниот ден од завршувањето на јавниот повик.